Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Додека изборната атмосфера се забрефтува, партиите ги коваат стратегиите за кампањата и ги составуваат кандидатските листи, едно прашање на еднаков начин е важно и сега, пред изборите, и ќе остане важно и по изборите. Тоа е нивото на јавниот долг на Република Македонија, кој е надмина 50% од бруто домашниот производ. Граѓаните живеат на кредит, но државата уште повеќе. За 9 месеци нови половина милиарда евра заеми или вкупно близу 5 милиарди евра јавен долг на државава. До кога и колку може да се шири фискалниот меур? Можно ли е да се распрсне веќе по изборите? Се побројни се предупредувањата и од домашните експерти и од меѓународните финансиски организации дека ова темпо на задолжување е неодржливо. Ќе има ли за плати за администрацијата, за пензии, за субвенции, за социјална помош? За какви? Можеме ли сами да се вразумиме или ќе мора тоа да го прави некој однадвор, како што сугерираат некои познавачи на состојбите? Вечерва наши гости се двајца универзитетски професори и една новинарка аналитичарка. Кон крај ќе видите и нова саботажа. Бидете со нас, почнуваме веднаш. Добро вечер и добре дојдем, велам на Нина Нинеска, новинарка на Утрински вестник. Благодарам што сте со нас. Благодарам што ме поканите. Марјан Петрески, универзитетски професор на Универзитетот Американ Коледж. Благодарам што ја прифативте поканата. Благодарам. И Борче Треновски, професор на Економскиот факултет на Државниот универзитет во Скопје. Благодарам, благодарам што сте со нас. Ке дозволите да почнем со дамата. Нинеска, долго време Министерството за финансии не објавуваше податоци за јавниот долг. Сега извесен период ги објавува. Но моето прашање е, можеме ли да имаме полна доверба во тоа што како податок за јавниот долг го објавува Министерството за финансии? Па вака, јас сметам дека генерално, значи, можеме да имаме доверба, бидејќи на крајот од денот на тие податоци им веруваат и Меѓународниот монетарен фонд и Светска банка. Значи, врз основа на тие податоци што ги презентира квартално Министерството за финансии, ги прават своите анализи по тоа и се повикуваат на тие податоци. Значи, изворе Министерството за финансии. При тоа не значи дека целосно се тие точни, бидејќи, како што укажуваат многу бизнисмени на кои државата им должи, да речеме, за поврат на ДДВ или за извршени градежни работи и услуги, често се случува да се жалат дека не им се вратени на време средствата, така да сигурно има тука некои скриени трошоци, односно тоа се скриени долгови кои што еден ден ќе стигнат за наплата. Меѓутоа, сметам дека генерално, значи, горе-долу тие се податоците, но подруг проблем, многу поголем проблем за мене е дека и оваа бројка таква каква што е, значи, 50,6% од бруто домашниот производ, е загрижувачка бројка. Значи, тоа е моето мислење. Убаво ја отвората темата. Двајцата професори користат две различни метафори. Вашата е, мислам, дека и научно етаблирана со фискалниот меур. Зборувате за ширење на фискалниот меур и предупредувате дека тоа ширење би можело во еден момент да доведе и до негово распрснување. Се разбира прашањето е кој е тој момент и кога би можело тоа да се случи. А вие, професоре Треновски, употребувате една метафора со автомобил. Ајде со вас да почнеме. Насловот на таа колумна кој што го имате објавено е дека ако Македонија продолжи да брза, ќе и треба ремонт. Зошто? Па, видите, интересно е кога зборуваме за јавниот долг, е толку широка тема, меѓутоа мојата поента беше и во колумната која напишав и воопшто кога зборуваме за јавниот долг да го сфатиме како една поширока, значи поширока тема, поврзана мрежа од повеќе важни работи освен нивото на јавен долг. Значи вака ќе почнам со една анализа интересна од Меѓународниот монетарен фонд која вика земите во развој. Оние кои стапиле, отишле во должничка криза. 55% од тие земји тоа го направиле на ниво на јавен долг под 60%. 35% од земјите кои отишле во должничка криза го направиле тоа во ниво на долг под 40%. Сакам со тоа да кажам дека е релативна висината на јавниот долг.
Кога зборувам за кола, сакам да спомнам кола, сакам да да поврзам со карактеристиките на една економија, кои се посебни и различни. Знаете дека има коли што одат 200 на сат, меѓутоа има силен мотор, карбуратор, гуми широки и така натаму, е македонската економија има посебни квалификации и карактеристики кои не можеме да ги избегнеме. И само тука на почетокот сакам да набројам неколку работи кои се исклучително важни за јавниот долг покрај неговата висина. Што е важно, можеме да ги дискутираме предпоставам во емисијата понатаму. Што прво одржливост на јавниот долг, чисто да кажеме дека тоа не е дека ние не можеме да ги плаќаме нашите обврски. Тоа представува ситуација одржливост на јавниот долг кога вие можете да терате со фискалната политика на подолг временски период без притоа да сте приморени да менувате определена работа, значи да правите некој ремонт над. И притоа да не се зголемува јавниот долг. Значи тогаш ви се одржливи финансиите во една држава. Што е важно за една одржлива фискална политика? Прво специфичните структурни карактеристики на економијата. Од концентрираност на увоз, извоз, странски директни инвестиции од определени земји и така натаму да не зборуваме пензиски обврски спрема пензиската сфера и така натаму. Второ специфичните фискални ризици кои поседуваат. Имаме зголемување на нашиот финансиски потреби за отплата на долгот, имаме зголемување на цената на долгот, имаме намалување на кредитниот рейтинг, имаме определени поголемо странски долг, тоест големен, мислам од 2,3% од скупните приходи кои влегувале во буџетот. Странски долг било 2-3%, сега е веќе 8-9% од скупните приходи. Значи имаме драстично зголемување. Што се случува понатаму? Спомна Нина, опфатот на јавниот долг. Имаме различни дефиниции за јавниот долг. Ова е една. Тука се за останатите обврски, неизмените, невнесените. Понатаму се зборува за имплицитни обврски. Тие се поврзани со пензискиот фонд. Треба да знаеме дека ние плаќаме за моменталното, ние ги плаќаме пензиите, дел од пензиите на оние кои треба да добиваат пензија, меѓутоа тоа е имплицитен долг кој во иднина треба да го врати државата. И тоа е дел може да се смета од имплицитен јавен долг и така натаму. Политичката криза, креаторите на политиките, нивната желба да го реструктурираат тоа. И најважните работи, исполнувам исто во комуната, ефикасноста на јавните финансии и покрај јавниот финански менеджмент, ефикасноста во трошењето на јавните пари. И тоа на крај се завршува и се подкрепува и со фискална транспарентност, и со отчетноста. Меѓутоа транспарентност е дел од отчетноста. Не може да барате отчетност ако немате податоци. И ако Македонија е автомобил кој што реално би можел да се движи со 40 км на час, а сака да се движи со 60, 70 или 80, велите во еден момент може моторот да прегрее и да треба ремонт. Е, во ситуацијата сега се случува ова. Значи, ние имаме 50% јавен долг и можете да речете дека не е визо. Меѓутоа, со тек на време има голем број реперкусии и трансмисија на негативни ефекти од зголемувањето на јавниот долг. Може понатаму да зборуваме за одржливост, да, меѓутоа ако ја убрзаме, ние можеме да одиме вака уште 2-3 години. Предпоставам ке се зголеми, може да стигне до 60%. Меѓутоа ке дојде во ситуација кога ќе мораме да правиме многу поголеми резови од сега. Сега ако треба да направиме мал ремонт, може да кажеме да ги смениме гумите за година две, може после ке треба да правиме многу поголеми поправки. Професоре Петрески, вие долго време ја држевте тезата, не само вие и група други експерти, дека проблемот не беше толку висината на јавниот долг, изразен како процент од бруто домашниот производ, туку повеќе темпото на задолжување и намената на средствата што државата ги позајмува од надвор и од домашниот финансиски пазар. Дали сега веќе и висината на долгот станува проблем? Па сега, јавната дебата е прилично, да речем, заситена моментално со тоа дали висината на јавниот долг е проблематична или не. Вака, ако ме прашувате да одговорам директно, веројатно веќе постои простор за одредена загриженост, меѓутоа повторно во контекст на овие други два аспекти што вие ги спомнуваат. Значи, гледано вака генерално или од перспектива на категориите што ги дава ММФ, Македонија е се уште умерено или средно задолжена земја. Меѓутоа, побитно од нивото, еве повторно тоа да го артикулирам, е значи неговото зголемување во еден релативно краток временски период. Значи да се подсетиме дека отприлика 2007-2008 година беше направена една поголема отплата кога ова политичка партија што и денес е на власт дојде тогаш на власт, да, и тоа и го сведе со 23% само јавен долг од БДП. Така е. И сега од тој момент почнува едно рапидно задолжување, а да исто така да ги подсетиме еве гледачите дека тогаш се отплати долг кон меѓународните финансиски институции.
кој што е поевтин долг, меѓутоа тие наметнуваат одредени критериуми, посебно значи во делот на управувањето со економските политики. Значи, од тој момент натаму се отиде на комерцијално задолжување, бидејќи владата процени дека земјата е способна да се задолжува на комерцијален пазар и тоа за мој вкус е позитивен момент. Меѓутоа проблематично е дека долгот значи галопирачки се зголеми и гледано во релативна смисла тој се дуплираше, значи од 23 сега веќе на 50, повеќе од дупло, а во апсолутна смисла мислам дека е и повеќе од дупло. Ќе направиме пауза. Она што веројатно е исто така загрижувачки е што упорно во фискалните стратегии владата и Министерството за финансии проектира, прогнозира на некој начин, ветува стабилизирање на долгот, на буџетскиот дефицит, но тоа никако во практика не се случуваше. Ќе направиме пауза, запамтете онаму каде што застанавте, ќе продолжиме. Останете со нас. Ја продолжуваме дебатата со моите и ваши гости вечерва. Професорот на Економскиот факултет Борче Треновски, новинарката Нина Нинеска и професорот на Универзитетот Американ Колеч Марјан Петрески. Зборуваме за нивото на јавниот долг во Република Македонија, трендот на негово рапидно зголемување во последните години, кој што не запира. Нинеска, дел од професорите делумно го начна, особено Треновски, прашањето за одржливоста на долгот и капацитетот на Република Македонија да го сервисира и да го враќа долгот. Веројатно тоа е уште едно сериозно отворено прашање. Па да, јас би рекла, тоа е клучно прашање според мене. Е сега, тоа околу одржливоста, многу експерти веќе сметаат дека не е одржлив долгот, бидејќи, како што каже и професорот, веќе доаѓаме во ситуација во која што ние мора да позајмуваме средства за да ги враќаме старите обврски. Значи, ако до сега се наметнуваше една теза, тоа главно владата ја наметнуваше таа теза, нели, и преку своите, да кажам, преку својата пропаганда, дека, нели, ако не се задолжи, например, Македонија, или ако не се изгласа буџетот како што беше, ќе нема да се исплатат плати, пензии. Меѓутоа, сега веќе доаѓаме во една ситуација во која што и за отплата на предходните долгови, значи ние веќе мора за ратите што доспеваат, ние веќе мора да направиме нова позајмица. Значи гледаме последните две еврообврзници, во колку, значи за предходната еврообврзница што беше земена, владата кажа дека ќе биде доволна, да кажеме, потоа сега само неодамна во јули беше издадена нова еврообврзница од 450. Иако ветувањето беше дека ова ќе биде цела простор година и за наредната година, добар дел од годината ќе го така да јас и кога ме прашувате дали е одржлив тој долг, јас да не зборувам, само да кажам што кажа ММФ во својот последен извештај. Значи, Меѓународниот монетарен фонд бара изрично да креира такви политики владата во која што ќе осигури квалитет на приходи и расходи, што ќе овозможат одржување на јавниот долг под 50% од БДП. Значи, за нив веќе границата од 50% е голема и тука се подразбира дека треба под 50%. Не знам дали се сеќавате како реагираше Меѓународниот монетарен фонд која беше подготвена владата во устав да стави оној мастришки критериум од 60%. Тогаш мислам дека имаше жестоки реакции заедно со нели она идеја за финансиски зони. Мислам дека заради тоа се стиша работата околу тоа и престанаа да се туркаат тие уставни измени. Меѓутоа, во никој случај, значи, над 50%, секогаш е тоа се смета за ризично. Интересно е, ако се направеат тие уставни измени, се воведеше лимит на буџетскиот дефицит од 3%, навистина што ќе се случуваше во таква ситуација, бидејќи ние редовно во последните години, иако на почетокот проекциите се дека буџетскиот дефицит ќе остане во тие рамки, на крајот редовно оди над значи, таа уште проекција. Во 2015 или 2016 по тие фискални стратегии предходно што се изготвува,
Така почнуваат, као до година ќе биде 3%, па 2,6%, па 2%, да. И еве уште чекаме, да. За да на крај Светска банка, да. Предупреди дека 5 години, да. Се чека на фискална консолидација. Господин Петрески, дали сме влезени во една зависничка спирала како држава, за тоа да се позајмуваат пари веќе за најосновните потреби за сервисирање на потребите на државата, за да се исплатат плати, пензии. Во принцип, задолжувањето би требало да биде за капитални инвестиции, така? Да, ќе би одговорам и на тоа, ама прво малку да се надоврзам на Нина. Она што таа го зборуваше, мислам дека допира до едно стратешко прашање што ние треба веројатно да го дискутираме во наше општество и да постигнеме консенсус, а тоа е дали во оваа фаза од развојот на земјава и се потребни буџетски дефицити или се потребни суфицити. Затоа што математички, ако имате дефицити, тогаш долгот ќе расте, и обратно, ако имате суфицити, тогаш создавате средства од кои што го тој долг го отплаќате. Така што ако ние проектираме дефицити, а тоа го прави сегашната влада, јас не гледам најави дека тоа опозицијската партија, ако дојде на власт, би го сменила. Сакам да го дискутираме тоа малку подоцна во емисијата. Каква е корелацијата помеѓу ветувањата за стабилизирање на долгот и нивните ветувања, дури за зголемување на делот, трансферите од буџетот, особено во субвенција и нешто слично. Но малку подоцна околу тоа. Да, но генерално мојот став е дека во оваа фаза од развојот, кога нели ние не сме земја која што е постигнала, викаме ние економисти, е својата рамнотежна состојба, значи се уште треба да инвестира во својот развој, да ја намалува невработеност и да го зголемува бруто домашниот производ по глава на жител, така да речам, благосостојбата на населението. Добро е да се води фискална политика на буџетски дефицити, нели, не викам тука на високи, меѓутоа на разумни буџетски дефицити. И за волја на вистината, во претходните години ние не можеме баш да кажеме дека дефицитите биле неразумни. Она што било неразумно е зашто се трошеле парите кои што биле позајмувани, со што доаѓаме до прашањето кое што го отварате вие. Навистина, дали сме во една зависничка спирала? Значи, видете, значи, во јавноста, например, никој не ги оспорува кинеските кредити за автопатиштата. Барем јас не сум чул да некој ги оспорува, затоа што тие се позајмени и за нив... Не ги оспоруваат перспектива на тоа во што се вложени. Да. Од некоја друга перспектива, тоа е веќе нешто друго. Да, претпоставам алузијата е околу... Да, апсолутно. Јас зборувам чисто од нивната употребна вредност. Да. Зашто се тие пари наменети, за она зашто се наменети, треба да го подигне, викаме, продуктивниот капацитет на нашава економија, нели ќе се изгради, не знам, пат до Охрид, подобар пат, па ќе дојдат повеќе фабрики, оти ќе имаат подобар пристап до пазарот, и така ќе се враќа сето тоа. Меѓутоа, за еден добар дел од долговите, посебно за еврообврзниците, ние како граѓани не знаеме зашто точно се трошат, односно се создава впечаток дека со тие средства се покриваат тековни потреби, односно сите зголемувања на пензиите, на платите во јавната администрација, на социјалната помош, и викам зголемување на тоа што капацитетот на економијата може да го издржи. И тука допираме до она сега што викате вие, ако тоа е погрешно, до тогаш зошто нема на политичката сцена некој што вели тоа е погрешно, ајде сега да го исправиме, туку вика и јас ќе правам така. Да. Јас само да се надобрзам, баш интересно ова, затоа што веќе година-две се бавам. Конкретно сум дел од моите колеги во анализа на ефикасноста на јавните расходи. Воопшто, на капиталните расходи, на јавната потрошувачка, односно така наречените фискални мултипликатори. На еден денар вложен јавни пари, колку се враќа во економската активност. Сега доаѓам до на колегата Маријан, што го спомни, и сакам да го појаснам. Резултатите се многу интересни и специфични. И сакам да отворам една друга теза, која често ние дефинираме, како нарекуваме, дали е развоен буџетот. Нити еден податок не покажа позитивен мултипликатор. Нити еден податок не покажа дека еден денар вложен јавни пари се враќа повеќе од еден денар во економијата на Република Македонија. Ќе кажам уште една работа. Вие зборите дури дека до третинка. До една третина, и дури ако земете јавната потрошувачка. Направив и таква анализа, правим една анализа, се надам публикација дека излезе економски факултет со Ману наскоро, кај што ги пресметуваме сите овие мултипликатори. Капиталните расходи придонесуваат незначително за зголемување на бруто инвестициите во државата. Замислете, после два квартали, значи првите два квартали има некој ефект врз личната потрошувачка, после тоа нема ефекти ни на личната потрошувачка, така и од другите расходи. Значи народот сега во суштина доаѓаме до ситуација дали имаме трансмисија позитивно од јавните расходи, колку треба да трошиме и дали треба да трошиме. Значи, се отвара нова теза. За да не разбере публиката, што би било
позитивен ефект на делот на јавните расходи? Значи, еден вложен денар... Да се врати повеќе од еден денар. Тоа е мултипликација. Дури да е пониско, јас имав една теза, имав едно истражување кое го направив, кај што покажав дека дури се негативни. Она што го зборуваме често дека јавната потрошувачка негативно влијае на економијата се покажува во мултипликаторите. Значи не придонесува за економската активност, него таа намалува. Вашите анализи го покажуваат тоа. Го потврдуваат. И сега интересно е да видите во кои сектори, ако и погледнете освен секторот за градежништво, индустријата, земјоделството и другите сектори, и тука нема големи ефекти од јавните расходи. И затоа сега доаѓаме до една теза, ако не се ефикасни, зборуваме на макроекономско ниво, можеме да дискутираме дури на ниво да влеземе натре. Зошто е тоа така, е веќе посебна анализа и можеме и за тоа. И тука имаме направено посебно со Центарот за економски анализи и ИДСЦ конкретни анализи зошто е така внатре на микро ниво, меѓутоа на макро ниво се не ефикасни, јас тоа често го изложив. Во Народна банка имавме едно истражување кое го презентиравме и тука се доаѓаме до прашањето, пазете, се задолжуваме, трошиме, и сега покажуваме дека се неефикасни трошоци. Тоа е значи некој сигнал, аларм. Што можеме да направиме? Затоа и Светска банка гледате што ни кажува. Имате неефикасен јавен финансиски менеджмент. Зголемете го начинот на кој ги приоритизирате вашите расходи. Значи има 300 препораки кои ни убедуваат како да направиме внатрешни промени. Се надоврзувам и на Маријан. Во ситуација кога ние имаме намалување на вкупните јавни приходи во однос на бруто домашниот производ, а јавните расходи се благо зголемени. Значи, друго едно истражување, пак е скокнаме едно моје друго истражување, кај што покажува дека државата при зголемување на јавниот долг не зема предвид ниту една друга варијабла. Значи, не го зема предвид нити дефицитот моментален, нити монетарната, дел од монетарните варијабли и така натаму. Значи, долгот се зголемува независно, односно, извинете, дефицитот се зголемува независно од големината на јавниот долг. Значи, кога ги погледнете тие две варијабли, ќе видите дека државата треба, ако се зголемува јавниот долг, да внимава и да го намалува дефицитот, она што каже колегата Маријан. Меѓутоа, ако направите анализа емпириска, покажува дека дефицитот се формира независно од висината на јавниот долг. Мислам, се не знам за јавноста да појасниме појасно, дека не се грижи доволно за тоа колку ќе го зголеми јавниот долг. Уште една пауза и се враќаме со третиот дел од разговорот. Бидете на нас. Да се вратиме на фискалниот меур, има опасност од негово распрснување на вистина? Па не би рекол, во моментов не би рекол, затоа што се уште нели обврските можеме да ги сервисираме, вклучително и со позаимување на комерцијалниот пазар. Сега нели тоа веројатно ќе биде со повисока цена, мало да речам, подтурнување на цената на задолжувањето на каматната стапка, видовме при издавањето на последната еврообврзница, нели како резултат на целокупната состојба, политичката криза, па и самата фама што се создаде околу. Во кој момент државата доаѓа во должничка криза? Или ајде, поинаку малку да го поставам истото прашање. Има ли еден момент во кој што, па дури овие кредитори на слободниот финансиски пазар меѓународен, стават прст на чело и велат чекајте, на оваа земја не треба веќе да ѝ се даваат пари или не? Тоа се одразува главно само на зголемување на каматата со која што ви ги поземуваат парите. Видете, таков момент веројатно има, меѓутоа Македонија од таков момент, да мислам за волја на вистината, е многу далеку. Бидејќи таков момент, не знам, се случува во земји како Зимбабве, која што имала, не знам, инфлација од илјадници проценти, или земји кои што се во нормално политичка изолација како Северна Кореја. Мислам дека од таков момент сме многу далеку. Она што го скенираат инвеститорите е секако, значи, општата состојба на економијата, се водат и од она што кажуваат кредит рейтинг агенциите и врз основа на тоа донесуваат одлука. Всушност, последната еврообврзница покажа дека иако нели имаше многу, да речам, бучава околу целото тоа издавање, сепак на крајот таа се издаде, само каматната стапка беше нешто повисока од она што првично се очекуваше. Така што да заклучам, мислам дека за такви апокалиптични сценарија е многу рано да се зборува, меѓутоа како тој фискален меур, да го наречеме во жаргон што сум го употребил претходно, се зголемува, расте, толку ќе биде потешко за носителите на политиките да водат политика која што, да кажеме, ја ветиле пред граѓаните. Да, Нинеска, имавме шанса да слушнеме еден од професорите на економски факултет, може би во пензија сега, поранешен гувернер, деновиве на еден од медиумите, како вели, нам очиглено тешко ни оди само вразумувањето, да, само дисциплинирањето.
Вели, по изборите, една од првите задачи за новата влада, која и да биде таа, ќе биде стабилизирање на долгот. Но неговата сугестија беше, бидејќи очигледно самите не можеме да го правиме тоа, треба да прекинеме со задолжувањата на финансискиот пазар на капиталот и да се вратиме на меѓународните финансиски институции. Како ви се чини таа теза, бидејќи вели, со ММФ, позајмувањето кај ММФ е прво поефтино, да. Од друга страна е врзано со остварување на некакви стандарди во делот на јавните финанси. Многу експерти ја заговараат веќе таа теза, дури некои велат дека не од денес, туку од вчера треба веќе да се обратиме кај меѓународниот монетарен фонд, значи со цел да ја добиеме таа финансиска поддршка што ќе ни биде потребна за финансирање во наредниот период. Па дури ако сакате за она што кажа Маријан, ќе се зголемува каматната стапка, може ММФ да се јави како еден вид гарантор, нели, за комерцијално позајмување, значи и во тој дел да се подобри тој имидж на земјата дека стои. Меѓутоа, секако во правоста, значи тука има навистина критериуми многу построги. Барам јас се сеќавам веќе 20-тина години кога имаше Македонија аранжмани со ММФ и со Светска банка, колку беа строги, меѓутоа сега воопшто не се и така не се толку строги, значи и со другите земји што имаат аранжмани. Меѓутоа, во никој случај нема да може да биде дозволено, значи, вакви трошења за фасади, за споменици, за мостови, за нерационални зголемувања. Значи, тука ќе има некои критериуми. И сега не знам, може би тоа е паметно да се размислува, меѓутоа и да е така и да не е така, во секој случај на новата влада ќе предстои навистина многу одговорно. Значи, ваков стил на водење на фискалната политика, според мене, веќе не би смеел да се дозволи. Она е тоа што треба да го признаеме, дека дали ќе биде ММФ во позадина или ќе има некој фискален совет, како што сугерираат, што ќе советува на владата одредени. Меѓутоа, оваа комоција, еве, со прости зборови кажано, мислам дека веќе нема да може да се... Много ми интересира ставот и на 20-та професори на оваа тема. Треновски. Темата се извинувам само да ми повторите. Да, идејата, сугестијата на вашиот колега, предпоставам, во пензија од економски факултет, така, дека ќе треба Македонија да им се врати на меѓународните финансиски институции, таму да се задолжува, од една страна и поевтино, но од друга страна затоа што при задолжувањето ќе биде врзана за остварување одредени стандарди. Конкретно за ова, значи, има веќе направено истражување за земјите во развој, како Република Македонија. Посебно на Светска банка, ММФ го има објавено во последниот член, Article 4, кој го објави за Република Македонија, кај што кажува дека земјите во развој, кога ќе го надминат нивото од 50%, им треба дури декада и повеќе да се вратат назад. Тоа покажува дека фискалната дисциплина во овие земји е исклучително слаба. Тоа е како тиниџер, кога ќе му дадете малку повеќе средства, така може да излезе, да се заборави, да се олабави и така натаму, и после му е потешко да се врати назад. Верувајте, овие политики кои ги спомнавме за некоја фискална консолидација. Ова се повторува веќе премногу пати. Во последното, не знам, ревју на јавните финанси на Светска банка, во Стандард и Пурс, која ни ги оцени нашиот рейтинг, во ММФ, како што кажавме, извештаите. Дури и во честа дебата академска, ние укажуваме на тоа дека е потребна определена дисциплина, мојто да таа дисциплина некако потешко доаѓа. Јас не сум сигурен дали ние ќе склучиме или треба да склучиме договор со Меѓународниот монетарен фонд, меѓутоа ни е потребна некоја дисциплина. Може би дисциплина да би била и дискусија може да отвориме за фискален совет или некоја друга, меѓутоа и во оваа ситуација мора да кажеме дека постои исклучителна опасност. Главен фактор и предпоставка да функционира фискалниот совет е политички консензус. Вие ако немате политички консензус, ќе го изиграте дури и да имате в уставот ставено членка што ќе кажува. Фискален совет кога велите, мислите како на валутниот борд во Бугарија со некакви надворешни представници или со домашни? Не, домашни? Дури може да има и домашни и надворешни. Целта на фискален совет наедноставно, ви имате фискално правило кое мора да го браните. Може да биде на расходите, може да биде на дефицитот, може да биде врзано дури флексибилно со економската ситуација во државата. Фискалниот совет ќе се грижи да го оцени тоа. Фискалниот совет ќе се грижи да направи анализа на фискални ризици. Еве сега гледате, имате нов буџет, ние имаме фискална стратегија. Во нашата фискална стратегија не можете да најдете сценарија и анализа на фискалните ризици кои очекуваат Република Македонија. Имате напишано дека дефицитот ќе биде пример 2,73 и така натаму. Нема ни еден начин како ќе го направите тој дефицит да биде тоа. Како ќе го намалите вие дефицитот од 3 на може имате некоја графикон и така натаму, односно табела кај што објаснувате како ќе ги намалите. Мора да имате конкретни сценарија, конкретни анализи. Фискалниот совет го прави токму тоа.
коректив, значи ќе направи ревју на новиот буџет, ревју на новата фискална стратегија и ќе упати и ќе каже: "Ние можеме да направиме ова, ова ви држи", и да мора да биде кредибилен за да него оспор. Клучна е политичката волја и консензусот од влада, дали ќе има советодавна улога или ќе се овозможи нели по сила на закон да. Не, не, советодавна улога, јас не знам. Тоа е, мисламе. Само советодавна. Друго јас мислам дека фискален совет нема џабе зборува. Не, не, затоа реков, секаде има советодавна. Ако проба да се меша во фискалната политика, тоа е исто исклучително опасна работа сега. Вие што мислите околу оваа идеја да се враќаме на аранжмани на МВФ? Не, комплетно сум против таа идеја. Зошто? Мислам дека не е во моментот време. А тогаш како да се дисциплинираме? Ја спомнавте фискалната стратегија 2017-19, таа е најновата, и во таа фискална стратегија постои една линија на вразумување. Би рекол, затоа што... Но Гумина реагира на таа ваша оценка, веројатно Треновски би... Ке елаборира. Па и можел да... Ке елаборира, да разборете ми само. Значи, постои една линија на вразумување, бидејќи, нели она за што зборувавме, фискалната консолидација, таму е проектирана дека ќе се случи по полека во следниве 2-3 години. Меѓутоа, она на што веројатно се сведува реакцијата е дека таа фискална стратегија, како и фискалниот совет, не се почитува, туку стои таму како некој документ и сега секогаш се најдуваат изговори зошто тие таргети таму се пробиени. Нели? И ако сме искрени, до сега речиси ништо што беше напишано во фискалните стратегии не беше почитувано. Затоа сакам да речам дека фино е тоа што е напишано, меѓутоа ако се испочитува. И јавноста мислам дека треба со поголем експертската јавност, со поголем онака ангажман да се инволвира во набљудување, во мониторинг на она што се случува и да реферира кон таа стратегија постојано. Затоа што ако повторно сега ова, да кажеме, на форма на измама, да речеме, на гласачите, во смисла сега се фино изгледа и буџетот за следната година е релативно фино скроен и фискалната стратегија е добра, меѓутоа ако се тргне кон нивно прекршување или зголемување на дефицитот в година со серија ребаланси како што се случувало претходно, тогаш ништо не сме постигнали. И затоа мислам дека првата линија на вразумување треба да дојде од нас самите, од политичката партија што ќе биде на власт после изборите. А како што кажа Нина, мислам дека времето не е за апсолутно за враќање кон аранжманите на меѓународните финансиски институции. Тие навистина ќе ја вразумат тотално фискалната политика, меѓутоа во минатото имали тенденција економијата да ја втурнат и во една, да кажеме, фаза на замирање. Значи да го отапат растот на економијата затоа што премногу инсистирале на штедење или консолидација. Во моментов јас не гледам некој посилен аргумент зошто тоа би го направиле. Но тоа не значи дека до такво нешто нема да дојдеме ако сами не преземеме мерки за консолидација. Треновски, вие што мислите за оваа теза за фискалната стратегија 2017-2019? Јас се разгледав фискалната стратегија, има проблема вака низа забелешки во однос на фискалната. Гледам заложба, тоа е интересно дека има заложба во смисла да бидеме потранспарентни, да ги трошиме, да не ги зголемуваме трошоците за плати, нема непродуктивни трошења, нема невработување, меѓутоа за мене е вербално. Фискалната стратегија, затоа е наречена стратегија, мора да ги земе предвид сите предпоставки и сите ризици да го направи тоа. Најинтересен дел за мене беше во фискалната стратегија постои една страна, мислам во фискалната стратегија, подобрување на јавниот финансиски менеджмент. Ние имаме забелешка од скоро секоја институција и ние често го дискутираме дека јавниот финансиски менеджмент треба да се подобри. И тука стои дека се подготвуваме ние за средноручна фискална рамка и дека има два проекти од ИПА кои го правиме тоа. Јас очекувам тука да имаме десетици страни да објасниме како ќе го подобриме нашиот јавен финансиски менеджмент. Работевме на анализа, јас спомнав со ЦИА и ДССС, на перформанс, мерење на перформанси на буџетските корисници. Кај утврдивме дека најголем дел од буџетските корисници, над 70%, не ги мерат своите перформанси. Не ги анализираат потребите на граѓанинот при дефинирање на нивните политики. Зборувам за ефикасноста на јавното трошење. Значи, на нас не се потребни коренити проблеми тука. Затоа рековме, ако тука имаме ние добри перформанси, кај гледате, имаме огромни инвестиции во образование, ауткам, резултатите се слаби. Тука ако го подобриме ние, дури да е 50% и 55%, може нивото на јавен долг, ние не знаеме дали ќе може ќе успееме да и со 50% јавен долг да кажеме еве нашата економија е ефикасна и остварува своите цели. И тоа јавниот финансиски менеджмент за мене е клучен. Тука немаме апсолутно несогласување, јас комплетно се согласувам дека документот е плиток. Така. Апсолутно нема изостанува анализа било каква, вклучително во овој дел на мерење на ефикасноста на трошењата, вклучително и во делот на приоритизацијата на капиталните инвестиции. Значи, во тој дел можеме ние апсолутно да ја критикуваме фискалната стратегија и тука очекувам подобрување, апсолутно и јас. Извини што
Баш и ја правевме таа тема со тебе разговаравме, значи кога ја пишував, значи прво вика останува политиката на ниски даноци, значи од една страна даноците остануваат ниски, а од друга страна наведени сите можни овие капитални проекти инвестициски од патишта, од пруги, од се што енергетски проекти, значи платите ќе останат, пензиите и вика ќе продолжиме со водење на дисциплинирана фискална политика. Значи тука мене и јас на вистина. Но сепак има еден дел каде што не викаат дека ќе се зголемуваат пензиите на пример. Да, е само тоа може да се иде мек со вработувањата во јавната администрација ќе било како тука ќе биле внимателни. Баш ќе видиме. Па видете во таа смисла мислам дека е напредок сепак она што е сега запишано во фискална стратегија во однос на реализацијата што ја гледавме во предходниве 10 години. Ама ние имавме запишано и во сите предходни фискални стратегии. Сега тоа е второто што сакав да кажам. Дека повторно се сведува на дали таа ќе се почитува или не, односно не доведува до само дисциплинираноста на носителите на фискалната политика по изборите. Сакам одржливоста на фискалната стратегија. Еве зборуваме дека е ставено на хартија. Не знам дали еве 2015 беше ревјуто на нашите јавни финансии. Таму убаво и јасно се кажуваше барем Светска банка јако на почетокот така малку политички можам да кажам, млако на крај си ги кажа своите ставови. Значи, нашиот долг ќе достигне 53-54% 2018-2019 година. Доколку не направиме определени промени и определена ревизија, како да кажем, определени реформи за консолидација. Значи, уште тогаш требало да биде 2,4-2,3 дефицит. Тоа веќе тој рок не е малку подминат, ќе се зголеми за 5% поени. Ќе стигне, значи, 57-8%. Доколку не направиме, вика, редизајн реформа на пензискиот фонд, нашиот јавен долг ќе се зголеми уште за 10% поени. Значи, од 53 ќе стане 63, ќе го надминеме долго. Доколку владата, вика, ја оствари планираната програма за инвестиции капитални од 2014 до 2018 без да го изголеми јавните приходи, без да направи подобрување на јавниот финансиски менеджмент за 8% поени ќе се изголеми јавниот долг. Тоа се на Светска банка прогнози. Значи од 53% поени уште 8% пак го надминуваме нивото од 60%. Значи сакам да кажам дека мора да се ја чергата да се ја пуштиме колку што ни е долга. Ако уште една работа овдека да кажам што ние никош ја забораваме, а Светска банка ја истакна. А тоа е дека Светска банка вака рече во најновиот извештај што беше. Значи, дури и државниот долг, а ова што кажа Борче, значи и во нашата фискална стратегија е во 2018 околу 54, значи и они имаат предвидено во својата фискална стратегија во 2018 54% јавен долг. Друга работа е битна, значи Светска банка тоа го кажа, дури овој државниот долг, значи владата што позајмува, она што велиме плати пензии, дури и да се стабилизира во наредните години воопшто да не се зголемува. Ќе расте тој гарантиран долг. Ние една работа ја забораваме. Значи, оние кредити што кажа Маријан земени за патишта, за инфраструктурни проекти. Тие кредити не се дојдени одеднаш па да го, него тие средства како се реализира, значи како се градат патиштата, така се повлекуваат средства и така автоматски расте долгот. Значи, тој гарантиран долг следните години секако ќе продолжи да расте и секако ќе продолжи да расте јавниот долг. Значи, дури и државниот долг да го држат на она ниво кое што е сега, јавниот долг нема шанси, значи треба многу длабоки резови па тоа и не е толку проблематично за волја на вистината, бидејќи ако проектираме дефицити, по автоматизам долгот расте. Да. И во моментов ако креираме суфицити, јас мислам дека тоа е попроблематично, бидејќи во минатото Македонија дека помина низ еден период кога економијата би рекол отапе поради тие суфицити. Имаше суфицит. Значи треба да биде јасно на јавноста дека долгот ќе продолжи да расте по самиот принцип на тоа што ние креираме дефицити. Но важно е зашто ќе се ги трошиме тие пари. Ако се задолжуваме и понатаму за евро, со евровврзници за намена која што не е позната, односно имплицитно ветуваме пораст на пензиите над порастот на економијата и другите таковни трошења, тоа е главниот фискален меуш. Ама ние тука имаме ситуација во која што, значи, и расте долгот по основ на патишта и инфраструктурни проекти, така. И си се задолжуваме преку евровврзници за работи кои што се во магла, како што реков. Да се симнеме подоле. Да. Оно што рековте вие, зашто се потрошени пари? Треба сватиме дека тоа е механизам за тоа исполнува буџетските корисници. Ние да сакаме да го спениме. Еве да кажеме, капиталните расходи ќе останат помалку, ќе ги намалиме, ќе ги рационализираме. Треба да сватиме дека јавниот финансиски менеджмент не се преку ноќ не можеме да го подобриме. Да. Тоа е еволуција на овие. Гледате, парите стигнуваат во образование. Ние градиме нова зграда.
На нас ни се потребни посети, студиски конференции, надградување на образовниот потенцијал. Ние може да направиме најубава зграда, најубав телефон да купите на економски углед, најубава мрежа. Сакам да кажам, не одат направите место за тоа што механизмот нема мерење на перформанси, нема одговорност. Значи механизмот како што ги распределува парите исчезнува. Тоа и често цитирам повторно на Светска банка една друга анализа од пред 3 години. Во земјите во развој, 1 долар на крај завршува кај крајниот корисник пола долар. Во развиените земји завршува некаде 70 до 80% од тој долар кај крајниот корисник. Значи не исчезнува во неефикасноста на системот. Значи затоа зборувам ова е еволуција. Ние не можеме да го смениме, нити можеме јавната администрација да направиме ефикасна за 2 години. Значи сакам да укажам дека тоа е процес, меѓутоа треба да сме свесни дека мора да го почнеме. Треба да почнеме да работиме во таа насока, так. Значи да видиме сериозни знаци дека јавните приходи кои спомна само уште ова, Нина, за фискалната стратегија одржуваста. Спомнав дека се намалени за 6% поени. Значи од 32 се намалени на 27 во БДП. Јавните расходи се оставени. Сакаме да имаме политика на ефтини даноци, меѓутоа сакаме да имаме огромни фискална експанзија. Сакаме сега ние правиме една политика, знаете, како еве домаќинство. Немаме приходи, ама сакаме да трошиме многу. Сега тука мора се тука мора да направиме консензус општествен. Дали сакаме ниски даноци и даноќен рај да бидеме или следствено да не трошиме многу или сакаме да трошиме многу, ама тогаш ќе мора да размислуваме како да ја подобриме приходната страна. Каква детерминанта во таа смисла ќе бидат или можат да бидат изборите? Па јас очекувам дека изборите сега клучни ќе бидат. Значи, според мене, каква фискална политика ќе се води и економска, ако сакате. Значи... Тоа го врзувате околу директно со евентуална промена на структурата која што ќе биде на власт или независно од тоа сметате дека кој да биде на власт? Вака сега генерално, да се значи промени. Кој да биде на власт, сметам дека ќе мора да се случат промени во смисла нели на значи дури и оваа влада да продолжи, таа самата како што рековте во оваа фискална стратегија најавува фискална консолидација. Значи се обврзува во 2018 година 2% буџетскиот минус да биде 2% од БДП и сметам дека тие можеби ќе го пробиваат, меѓутоа ќе мора, значи затоа што еве како што кажа Маријан, поземувањето ќе биде потешко, поскапо, значи веќе јавноста е покритичка, покритички насочена, значи сметам дека и тие од друга страна па и доколку сегашната опозиција дојде, да речеме, ко преземе кормилото, според мене, значи, не е упатно да се прават сега нагли резови, значи, веднаш стегање, ние да одиме и мислам дека тие тоа не го ни планираат, дури и тие во оние некои своји најави што ги кажуваат, дека не може апсолутно да дојде до стегање. Сега ние првата година, да речеме, одма стегаме, нема да трошиме, нема да правиме дефицити. Тоа на вистина може да биде сериозен удар врз економијата и политички многу да чини. Така да некое нагло консолидирање не мора, но сепак постепено, убаво кажа професорот, значи ние мора да се договориме дека ние мораме на вистина нешто да смениме, дека вака веќе не оди. И ако тоа го направиме, мислам дека може да... Јас се обидувам да го поедноставам на реченкот кој што го користите за публиката да разбере. Дали овој договор за кој што зборуваме, меѓу другото, треба да подразбере дека не може да има зголемување на пензиите понатаму. Дека субвенциите во земјоделството веројатно треба да останат ново ниво, па дури може би и да се коригираат надолу. И така натаму. Дали тој договор, меѓу другото, индиректно ова треба да го подразбира? Абсолутно да. Абсолутно да. Затоа што моментално, на што го имаме на политичката сцена, фино кажа Нина, комплетно се согласувам со неа, е дека имаме, нели, голема критика се упатува кон фискалната политика што ја водимо партијата која што е моментално на власт. Меѓутоа, се согласувам и со делот дека не се потребни нагли резови, меѓутоа, кај политичка партија која што претендира да дојде на власт, јас гледаме на тенденција да се однесува слично како што се однесувала ВМРО-ДПМ во претходните години. Значи, апсолутно не нагла консолидација, не е тоа потребно, ќе затапи економијата. Меѓутоа, кога се даваат одредени ветувања на избирачите, треба да се води сметка за тоа од каде тие ќе се финансираат. Значи, ако ветите премногу и тоа бара преголемо финансирање, тогаш повторно доаѓаме до муабетот дека тоа ќе притиска на јавниот долг и дека ќе имаме задолжување за непродуктивни цели и пак влегуваме во истата приказна. Добро, тие би ви реплицирале сега дека нели велат ќе направат промени во даночната политика, значи ќе воведат прогресивни даночни стапки, значи оданочување
кој што повеќе ќе ги задира оние што имаат повисоки приходи, бидејќи се однесува на најтоп 5%, да. И таму ќе имате нели... и евазија, и едно и друго, и пак нема... Тие велат украдените пари ќе се вратат, значи парите што сега се изливаат преку корупција, предпоставувам дека, но исто така се согласувам да, дека не треба да се од една страна не треба можеби да се избрзува толку со ветување, меѓутоа па од друга страна политички не можеме да и замериме на опозицијата што се служи со тие ветувања, бидејќи другата страна тоа толку масивно го користи тие ветувања, така да. Да, тоа е политика. Трековски, што мислите за ова, за оваа дилема? Дека од една страна опозицијата навистина отворено го критикува ова темпо на задолжување, дуплирањето на јавниот долг и така натаму, а од друга страна, како што вели професорот Петрески, навистина ветува зголемување на субвенциите, на пример, земјата да стал, зголемување на социјалните трансфери и така натаму. Јас секогаш често го имам кажано барем два пати, ова е политички пазар. Значи, теоријата на јавен избор мора да ја цитирам. Секој политичар единствена цел му е да остане подолго и да дојде на власт. Значи, не зборуваме за Република Македонија воопшто. И во тој политички процес, во тие ветувања, тоа е еден пазар. Вие ветувате, народот спрема своите преференции го избира својот елита политичка која ќе води оваа држава. И тука ние одстапуваме. Имаме направено анализи за политичките циклуси пред избори што се случувало од 2002 навам. Има расходи, дефицити, други трансфери кои растеле пред секој избори 4 месеци 5. Значи ова се случувало и во минатото. Тоа сакам да го кажам дека политичката партија во овој момент, инаку како очекуваме да добие сега, не знам, политичката битка. Јас секогаш апелирам да се каже вистината. Пак апелирам на искреност да се каже пред да дојдат изборите, да реалната ситуација да ја восстановиме, да кажеме дека имаме намери за промени, вака и вака планираме да направиме да го смееме, меѓутоа бараме системски решенија. Еве Нина спомна ке се вратат парите, не знам, кои исчезнале, кои се украли. Морате системско решение за ве континуирано во следните години да инвестирате во нови инвестиции. Овие дури да се вратат, еве не знаеме што ќе се случи. Меѓутоа треба да знаеме дека политичкиот процес изголемува јавните расходи и го билда буџетскиот дефицит. Ние можеме што сакаме да кажеме, пред избори ние не можеме да се стегаме. Ве гледате ова со приморано, дури и сега не знам дали ќе завршиме со планирање на буџетски дефицит. Јас мислам дека и сега ќе помине повеќе. Плус сега изборна година и следната година ние сме подлежни се уште на неизвестност. Поради политичката крида, не знаеме како ќе продолжи, како ќе заврши, меѓутоа и поради политичката смена ќе видите дека барем првата година, што е докажано и емпириски во бројни анализи во други земји, расте експанзивната политика, има уште опадачки тренд, меѓутоа експанзијата фискална и после добиените избори било да се смени власта, останувала во голем број од земји. Сакам да доловам што се случува, за да не мислиме дека ние сме исклучок од нешто што се случува и дека може остар рез да се направи, остар рез, не би се осудил ниеден политичар да направи. Тоа е политичко самоубиство, вие да ги скратите пензиите, за тоа и опозицијата смирува дека нема да бркаат работници, дека социјалната сфера ќе остане, дека пензиите нема да се кратат. И ние сме свесни, буџетот е доминантно во тековни расходи. Вие не можете да ги чепкате. Тоа е веќе ограничи нашата флексибилност. Ние менаџираме 10 до 15% од буџетот, другото се повторува секоја година. И тоа многу тешко се враќа назад. Значи стекнато право, добиено, верувајте, тука е многу болно. Затоа треба многу голем консензус, јавноста да се информира и така натаму, и тоа е многу тешко. Затоа реков консолидацијата ќе биде тешка, меѓутоа ние затоа сме тука, да зборуваме јавноста да свати дека да подигнеме свесноста дека е потребно вакво нешто, ако сакаме да не дојдеме до ремонт за некој. Добро, завршуваме. Да се обидам да сумирам во неколку реченици. Меурот нема да пука. Колата со колку ќе продолжи да се движи? За сега е со 50, продолжува на 60. Како совесен шофер, се надеваме, како совесен шофер, ние ќе размислиме така, да направиме некои поправки пред да, така да ја подготвиме, може дури и да оди малку повисоко, меѓутоа да биде, така, да троши помалку гориво, да биде поекономично. Значи, меурот не пука, но вразумување во секој случај е потребно. Вразумување и чесни намери, според мене. Вразумување, така. Јас сакав една од Адам Смит да кажам на крај една да завршам со една мисла, вика Адам Смит, вика среќен човек е кога така има чиста совест, кога чесен и кога нема долгови. Тоа ше вика најсреќен, значи нема останува ништо друго. Така да. О, значи ние сме далеку од среќен. Не, тоа се однесува за човек. Државата дури и човек денеска е тешко да биде без долг. Благодарам уште една што бевте мои гости вечера. Така. Благодарам. Јас сега ве поканувам заедно да го одгледаме Сречко Поповски и неговата саботажа. Деконцентрирани и раштимани, вака изгледаат и звучат деновите политичко-експертските и новинарски први виолини во концертниот оркестар на власта. Партитурата со FBI требаше да биде искористена како одлично созвучје за оперетата на Катица Јанева.
Аналитичарите во земјава сметаат дека настаните во САД сосема се идентични со она што специјалното јавно обвинителство го работи во Македонија. Со својата работа, свесно или не, заземаат политичка страна и помагаат една политичка опција. Опевањето на плагијатот кој беше предвидено за настапот по некоја чудна случајност го смени првичниот тон и аналитичкото гудало засвири оригинална музичка нота, тотално спротивна од првичната. Директорот на FBI, мислам дека во овој период покажува таква професионалност и одговорност во вршењето на својата функција, на која што треба да се угледа специјалното јавно обвинителство. За музичката каша да биде докрај измиксена се погрижи еминентниот солист, кој никогаш не свирел сам. Доследно почитувајќи ги руските ноти, тој овој пат со печатот на Москва, уште еднаш си го потврди, заслуженото столче во Болшој театарот. Очигледно дека специјалното јавно обвинителство е инструмент во рацете на чадорот кој што се обидува да ја разнебити Република Македонија. Дури и добрите познавачи на временските пригоди, метеопатите кои знаат дали треба да се отвори за сонце или за дошт, збунети од ваквата какафонија од звукови, со причина ја отвараат дилемата. Колку на човек му треба време да се прилагоди на климатските промени? Ова прашање веројатно се уште не си го поставил првиот човек на комуналното открива Паланка, кој од сметката на предпријатието со народни пари беше купил фен и пегла за коса. Се појави прилично лут, веројатно само затоа што роднините на оној што го пријави го невозможиле да купи и хауба за трајна. Јавно го прашувам господин Борачо Мицевски, со кое лице излегува на прес и зборува за народни пари кога неговите внуци како правно лице во моментот должат околу 90.000 денари по основ на неплатени комунални услуги. Непристојно ниската цена на ова лесно гориво за замачкување на очите не значи дека сите во Македонија пијат нафта на распродажба. Многу е популарно спремањето на зимници, а при спремањето на зимници неминовно се користи есенција или оцетна киселина, и тоа концентрирана оцетна киселина. Таа исто така е прилично популарна во овој период. А како и не би била кога се нема ништо друго при рака, кога ќе се чуе информацијата за нов, грандиозен проект со кој се освојуваат срцата на гласачите. Планираме да поставиме 11 сребрени стативи за велосипеди во 8 населени места низ територијата на Општина Новаци. И тоа поеден во Бач, Далбеговци, Кермијан, Добромир, Живојно и Рибарци, додека во Новаци 4. И на крајот, како потврда дека ги достигнуваме височините. Сител истражува, Македонија е неславен европски рекордер по обиди за самоубиство со пиење киселина. Славен или неславен? После се. Рекорд си е рекорд. Нека е на здравје. Завршуваме за вечерва. Благодарам што бевте со нас. Гледајте на повторно в понеделник од 22:30. Пријатно.